Денес овде во просториите на Центарот за култура „Марко Цепенков“ се одржува манифестацијата „Брзо сликање“. Повод, се разбира, е Меѓународниот ден на жената, 8 март. Учествуваат символично осум уметнички од нашиот град, членки на Друштвото на ликовни уметници на Прилеп, и тие создаваат и ќе создадат осум дела во акварел техника. Понатаму овие дела ќе бидат изложени во Ликовната галерија во Центарот за култура и ќе бидат достапни на јавноста. Обично на овој ден се подарува нешто. Овие наши уметнички го прават тоа денеска, подарувајќи ни талент, креативност, подарувајќи ни уметност. Ја користам оваа прилика јавно да се заблагодарам што ја прифатија оваа покана да присуствуваат денеска овде. Им го честитам празникот на жената, а воедно им го честитам и на сите мои сограѓанки празникот, 8 март, и сакам да им порачам. На овој ден започнала борбата за правата на жената. Меѓутоа, ова за мене е само датум, датум за почеток. Рамноправноста се добива секој ден и во сите сфери на животот. Борбата сѐ уште трае секој ден. Се собираме неколку членови од Друштвото на ликовни уметници и сите твориме во техниката акварел. Правиме брзи цртежи. Од годините наназад има навистина прекрасни дела сработени на овој дел. Ден и се надевам дека тие дела ќе најдат место во галеријата на некој од наредните, во наредниот период. Генерално во цел свет имаме проблеми со родовата еднаквост. Некои општества знаат тоа како подобро да го скријат, некои се полоши во прикривањето, но навистина јас можам лично за себе да зборувам, како жена многу често сум се нашла во ситуација каде што не се чувствувам еднакво. И навистина сакам да им порачам на сите жени да бидат повеќе гласни, зашто нивниот глас вреди подеднакво како и со сите останати други родови.